Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областта на сообраќајот. На територијата на град Скопје изречени се вкупно 152 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина 19, 7 санкции за возење без возачка дозвола, 6 за некористење сигурносен појас. Изречени се 13 мерки за користење мобилен телефон, 3 за минување на затворен сигнал или црвено светло и 62 санкции за непрописно паркирани возила. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот максимално да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но и побезбедни патишта низ државата.